Судски совет денеска во 11 часот на состанок ја покани председателката на Врховниот суд Беса Адеми, но таа не дојде. Целта на оваа средба беше Адеми да ги разјасни своите тврдења дека се вршат политички притисоци врз судиите во Врховниот суд. Отсуството Адеми го најави преку соопштение. Адеми вели дека овие политички притисоци не се ништо ново, туку дека такви притисоци имало и во минатото, и го обвинува судскиот совет дека не преземало ништо во таа насока. И покрај ваквите укажувања, јавноста не доби одговори дали судскиот совет презел соодветни действија, појаснувајќи за какви притисоци се работело. Законските одредби на кои се повикувате во поканата до председателот на Врховниот суд на Република Северна Македонија, иако погрешно цитирани во двете верзии, беа и тогаш во важност. Предпоставувам и тогаш имаше потреба од дитно и без одлагање да се разгледа прашањето за притисоците и влијанијата во органот на судството, која гарантира независноста на судството. Председателката Адеми додава дека низините цели се да ја заштити независноста и имиџот на судството и да ја зголеми довербата на граѓаните во судството, а како причина за нејзино отсуство, додаде дека таа имала денеска настан со коалицијата Сите за правично судење. Но првиот човек на судски совет Сашко Георгиев повтори дека и покрај неприсуствувањето на Адеми, судскиот совет ќе продолжи да ги штити судиите. Па, кога велам ќе продолжиме, стоиме на располагање за да еве нека победат колегите судии, доколку има вакви истични проблеми, стоиме на располагање да го отвориме таа дискусија и да се ставиме на во заштита согласно законот, во исклучива заштита на судиите. Тоа го тврдиме најодговорно. Судски совет констатирал дека следниот период ќе ги повика судиите поединечно за да потврдат дали навистина има притисоци или овие се само тврдења на председателката. Ние ќе го испитаме до крај ова прашање, дали тоа се лични ставови на председателот на Врховен суд или се споделени, значи ставови мислеја на судиите од Врховен суд, што председателот во нивно име ги пренесува. Тоа значи дека дали ние ќе одиме на посета во Врховниот суд или ќе бидат повикани колегите тука, дополнително ќе одлучиме формата. Инаку иницијативата за оваа средба дојде откако председателката на Врховниот суд Беса Адеми ги потврди тврдењата на албанската опозиција дека има политички притисоци врз судиите во Врховниот суд во однос на иницијативата за враќање на сила на аболицијата на поранешниот председател на државата Ѓорѓи Иванов од 2016 година.